е број без големина, освен кога го опишува човекот. Добро вечер. Добро вечер. Па честитки, ајде Комшо, честитки се најубаво. Дуговечен да ти е мандатот. Еве сега еден говор сега. Ајде. Почитувани соседи, ви благодарам многу што ме избравте за претседател на куќниот совет. Сега, со чиста совест и чисто срце, ви ветувам дека ако случајно видите ѓубри и нескосена трева през града, веднаш се повлекувам од функцијата и поднесувам оставка. Браво! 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 И не само тоа. Ако случајно се расипе лифтот во зградата и не биде поправен во рок од 3 дена, веднаш се повлекувам од функцијата и поднесувам оставка. Цар си, бе, председниче, цар си. Свака част. Исто така ви ветувам дека ако 2 пати неделно не бидат измиени скалите и ходниците во зградата, веднаш се повлекувам од функцијата и поднесувам оставка. Ај са полека малце се. Само што те избравме, ти одма збориш за оставки и за повлекување. И ова да не заборавам. Ако случајно ме слушате да изговорам Северна Македонија, ви ветувам дека веднаш се повлекувам од функцијата и поднесувам оставка. Патриоти сте, бе. Браво, браво, браво. Абе, Јовче, тука ли си, бе? Мамбе, Јовче, те барам, ајде пред мен. Чекај, ма сега ми почна мандатот, малце остајме да уживам. Бе, дој исписи ја терапијата, па врати се Ќе после, дојдам. ајде. Комши, значи да си го освежам сега срцето, за 5-6 минути се враќам, бидете тука. Тука сме, Ајде, тука сме, Јовче, ајде, те чекаме. Мажов председател на куќен совет стана, нека му е честито за многу години, се најубаво. Ајде, фала. Те чекаме, председниче, ајде. Значи, слушајте ме сега. Имам гениална идеја. Кажи ми. Мораме на луѓето да им покажеме дека не постојат недопирливи. Значи, еве, ја како министер случајно ќе возам со 53 на час. Ќе ме фати камерата, ќе ми стигне нотификација, ја нотификацијата на социјалните мрежи ќе објавам одма за да видат дека сум регистриран како прекршител на законот, Леле, алал ти бе, гениално. Еве, може и јас нешто такво. Еве, например, одам по улица, минувам на пешачки и зборам на телефон. Упресред ми доаѓа полицаец, нормално ме казнува и таму случајно се наоѓа некоја камера на некоја телевизија. Чак одма го објавуваат тоа на телевизија и што е пораката? Дека и за нас министрите важи законот дека нема недопирливи. Секоја чест министерки. Еве, јас се пријавувам да бидам тој полицајецот што ќе те казни. Може, браво. Може, готово. Ти што ја правиш? Ја ти дам кафана. Абе, каква кафана? Те бржуваме на темава. Дали има нешто што ќе направиш за да покажеш и ти дека нема недопирливи? Тоа си дам ќе запишам ФДУ од се глума. Што ти е поентата на муабетот? Па да научам да глумам ко вас. Ајде, министре, Ти очигледно не се вклопуваш во муабетов. Ние тројца ќе си работиме, ти иди спремај се за приемен за ФДУ. Супер. Извинете, господине, кратка анкета, дали може? Добар ден, многу убава капичка носиш. Ви благодарам. Жолта, а? Да. Како канаринч? Па така нека биде, да. Ајде, пукај. Господине, дупката во пензискиот фонд со години се продлабочува. Што ќе кажете за ова? Па добро сега, тоа е сосема нормално. Имаме се помалку вработени, а се повеќе пензионери, ама белки ми јас ќе го дочекам тој ден. За 5 години, 3-4 месеци треба да идам во пензија и се надам дека ќе бидам среќен пензионер. Денот ќе го дочекате, ама пари за пензија дали ќе има, не знам. Ќе има, јас сум оптимиста, а и ако нема ќе се снајдам бе, знаеш што ќе правам? Ќе работам нешто хонорарно. Во некоја кафанче може да работам како конобар. Во некоја фирма може да бидам security, вие тоа го викате, ние го викаме чувари. Ќе работам како чувар, ќе чувам наваму натаму, ќе вадам бе некоја паричка за лек и за леп ќе имам. Добро, ќе се снајдете, ќе работите, ако ве држат нозете, ама ако не сте во форма, што ќе правите тогаш? Што, болен треба да бидам сега. Болен ли ме правиш? Мислам, не си, ќе му се јавам на уредникот, мислам, какви се овие апокалиптични прашања? Ќе бидам здрав и жив, ќе си работам и хонорарно, ќе зијам и пензија и после бе некое нормално прашање, доста со овие глупости. Добро, еве, ајде едно поедноставно прашање. Песимизам, еве едно поедноставно прашање. Христијан Мицковски беше избран за старо нов лидер на ВМРО ДПМН.
Честитки. На конгресот беа присутни 817 делегати, од кои 804 гласа, од кои сите 804 гласа за. Значи 817 присутни, а гласале 804. Да. И сега тука математички се поставува прашањето. Фалат 13 луѓе што не гласале. Ни против, ни за, ни воздржан. Да. Така? Да. 13 души. Зошто не гласале? Еве сега тука тоа мене прашање ми се поставува. Не се согласуваат со политиките на ВМРО, го мрзат Мицковски, ги стегнало диарија па отишли у ВЦ. Значи јас да сум на местото на Мицковски, нема да се правам демократ. Него истрага. Кои се тие 13 луѓе што не гласале? И зошто не гласале? Нека кажат. За уши, клоца у дуе, мрш од партија. Предавници не ни требаат. Господине, расправата за буџетот на Република Македонија за 2026 година заврши после само 2 дена. По експресно носење на буџет неам видено, а памтам времења, со недели се расправаше за буџетот, па кавги, па викања, лопови. Па едно време ги избација овие пратениците од опозиција надвор од салата. А сега се натенане, оп, троп, трт, мрт, 6,7 милиарди, мјау. За кризата со мигрантите, што ќе кажете? Што да кажам, вие новинарите претерувате, еве на пример овие англискиве новинари што објавија лажната вест. Чекајте, па не е потврдено дека е лажна веста. Ама сега не ме прекинуе, остајме да докажам. Тие новинари гарант шуруваат со овие од СДСМ. Ја објавија веста еден ден пред конгрес на ВМРО. Сега, што е целта? Целта е јасна, да се пренасочи вниманието кон глупости. Вие македонските новинари само глупости пренесувате, што да кажам, а Македонија оди напред. Како оди напред? Како оди? 3,7% раст на БДП у трет квартал, трет у Европа. Раст на номинален БДП за 10,7%, а за тоа ќутите. Плюс, минатата недела, воздухот у Скопје беше почисто до ној во Приштина, во Белград, во Сараево, во Љубљана, во Виена. Ќутите како рибки, за тоа ќутите. Само глупости пренесувате и се водите по тоа правилото, само лоша вест е добра вест. Не отрувте од црнила, ман више од вас, мислам, хајде, носете се таму. Австралија прва во светот воведе забрана за користење на социјалните медиуми за лица под 16 години. Што ќе кажете за ова? Алал и вера, ја поддржувам Австралија и ќе ви кажам зашто. На TikTok, замислите, излегла некоја игра со која младите се удараат по тестиси. И таа глупост со брзина на светлината се рашири и кај нас. И замислете, 9 оделенци ги маваат по тестиси 600 оделенци. И додека 600 оделенците се виткаат од болка, мачителите се смеат. Затоа ја поддржувам Австралија и сметам дека социјалните мрежи не само што се опасни за нас, туку уште поопасни се и за децата. Граѓаните и компаниите должат над 36 милиони евра кон град Скопје по основ на даноци и такси. Па нели си ја сакаме државата и градот? Па како ќе има развој ако не плаќаме даноци? Нашите луѓе кои ќе отидат у странство, како таму одма си плаќаат даноци, а тука се прават мангупи. Знаеш што не ми е јасно? До кога ние ќе си ја третираме државата како пачавр? Тетовчани се соочуваат со чести повеќедневни прекини на водоснабдувањето. За ова што ќе кажете? Што ќе кажам? Знам, имам една колешка, ама она си го најде чарето. Како си го најде чарето? Па се пресели у Скопје, сега 2 пати дневно се тушира и чао. Другари, песна! Која песна, колега? Отвори го пенџерчето, Така, колеги, да се знаеме, машка бригада кога ќе фати да чисти канцеларија. Па нормално бе. Ја мислам дека министерката кој ќе види дека чистиме, ќе не награди со по 10%. Ма какви 10, по 20 ќе лапне веќе видите. Отвори го пенџерчето, отвори Што правите? Што правите, бе, ајва ние не нормални.
Добро вечер. Како сте, господје министерке? Добро сум, шо правите? Немојте бе така, министерке, сега ние се фативме за работа, вие не викате ненормални. Да, ние малце чистиме, министерке. Сега сме на прозориве, после тоа ќе усисаме и на крај ќе изџогираме. И малце си пееме колку да се мотивираме. Ај сега добро сега да кажете што е зебанциева тука. Чија идеја беше ова да кажете? Нема никаква заебанција, бе. Да, ние само го слушаме тоа што го кажа председателот на собранието Гаши. Што кажа? Тој рече дека иднината на една држава зависи од способноста да направи чисти институции. Така е, и ние се фативме за работа и чистиме, министер. Денеска сме на втори, утре ќе се качиме кај вас и кај вас ќе изчистиме. Нема смисла па вие да дишате прашина. Така е. Гаши која реш прекини бе ти? Прекини. Гаши која реше чисти институции, човекот мислеше на чисти институции во смисол на отчетност, во смисол на ефикасност при работењето, во смисол на немање корупција, бре! Ние не сме го разбрале Гаши, мисля. Ние сме го разбрали. Он не мислел на чистење прозори. Господин Гаши мислел на чистење од корупција. Што се смееш преската? Па смешен ми е овој Гаши, што е толков оптимиста, мислам, министерке, како може да мисли дека може оваа конструкција да ја ослободи од корупција. Мислам, смешно е. 20% си казна. 20% ти казна. Вие? Ја не се смеам. Ја дури мислам дека за година дена од сега митото и корупцијата ќе бидат умрени. И ти си казна 20%. И ти си казна 20%. Браво, Игорче, за тебе. Од тебе ќе биде човек и да не бидеш таков дефетист како вие тука. Пријатно, министерке. Пријатно, министерке. Ај марш, мани. Ајде. Ама Абе шо, ама не ни требаат кукавици ко тебе, ајде. Знаете, срам те е било. И сега, колега, ние што ќе правиме? Ќе продолжиме со песна што ќе правиме. Отвори го пенџерчето и пак затвори го. Така е, колега, доста за денес. Па доста е, check 3 people. Време Време дома. за ручек. Ајде. Почитувани гледачи, деновиве тема број 1 се мигрантите. Власта веднаш демантираше, опозицијата постојано напаѓа, а народот е во шок. Јас моментално не се наоѓам во Скопје и Македонија, туку се наоѓам во Јужен Лондон. Овде се наоѓам во еден камп за мигранти. Со мене е директорката Елизабет. Hello, Елизабет. Здраво, Елизабет. Hello. How do you do? Како сте? Fine, thank you. You? Таа ми вели дека е многу добра. Како сум јас? Very good. Where are you from? Ме прашува од кај сум. I am from Macedonia, Skopje. I am journalist од Македонија, Скопје, јас сум новинар. Skopje. Prpa from migrants, Prpa. Скопје. Прпа, демек страфни од мигранти. Прпа. Сега ќе одговорам. Yes, we are very прпа. Да, ние сме многу уплашени. Yes, yes. Да. Can I speak with the migrants? Yes, please. Барам дозвола да зборувам со мигрантите. Ви благодарам. Thank you, Елизабет, таа ми дозволи. Еве сега ќе разговарам со мигрантите. Hello, migrants! Hello. How do you do? Како сте? Fine, thank you. Многу се добро. Do you know that if you are bad guys, they will send you in Macedonia? No. Само да преведам, just translate. Дали знаете дека ако сте лоши момчиња, енглезите ќе ве пратат во Македонија? No. We will be not bad guys. We will be angels. No, Macedonia, please not. Уплашен мигрантот вели, не, нема да бидеме лоши момчиња, ние ќе бидеме ангели, само никако во Македонија. Your prime minister is very dangerous. Your opposition don't like us. Your people will beat us. Што вели вториот мигрант? Нашиот премиер е многу опасен, опозицијата не ги сака, а народот ќе ги тепа. So we stay here in London. We don't want to go in your oasis of peace. Значи, они ќе си останат овде, ќе бидат добри и не сакаат да доаѓаат во нашата оаза на мирот. Stay here, migrants. Thank you. Јас им порачувам да си останат овде. Супер.
И сега повторно доаѓам до директорката Елизабет на овој мигрантски камп. Елизабет, I want to give a gift. This is yellow brandy. Yes. Oh, thank you. And take care about these migrants. На Елизабет и дадов жолта ракија од Македонија и порачав да ги чуваат мигрантите кај нив, демек да не ги праќаат на нас. Thank you very much. Thank you very much. Let's drink together. Значи многу е сладка, само да ви преведам. Ми се заблагодари за ракијава, жолтава ракија и ме поканува заедно да ја пиеме. Како и да е, почитувани гледачи, значи се одјавувам од Јужен Лондон и ви порачувам, немајте гајле, мигрантите остануваат во Британија, не доаѓаат кај нас. Македонија, сум те спасил. Чао и поздрав. Чао. За да не се плашиш од својата сенка, сврти го грбот. Низ дупките на законите најлесно се провираат оние со полни раце. Со ѓавол не сади тикви, ќе ги изгубиш субвенциите. Политичарите не се платени да му ја сицаат крвта на народот. Тоа го работат волонтерски. Ветувањата и лагите им вредат пари. Ги завериле на нотар. Целосно ја зедува власта во своји раце. Каде и да е, ќе почне да им гори под нозе. Во изборната кампања ветува од пиле млеко. Сега ги поскапја и јајцата. Една ластовичка пролет не носи. И меѓу нив има кукавици. Во безредието од социјални проблеми, само хаосот е во ред. Најдобрите стрелци на надпреварот се во публиката. Хигиената е половина здравје. Затоа редовно ни перат мозок. Си биле две стринки, Николина и Зорана, и се расправале меѓусебно на социјалните мрежи. Еднава на другава и викала: Мој Зоана, не ми изигавај поштена селска домакинка кога се утепа од кадење. Да не се збогатимо и продавајки лубеници на пазар. На ова Зорана ја одговорила: Ај мори, Николина, не ми продавај пувки тука за поштење. Ти мори зошто се пикна во геп и ги замина за туги најабен, а? Лопужо една и врати се ако смееш. Инаку, другарче, двете стринки не се измислени ликови. Вистински ликови се, само што им е сменет полот. Порака за крај. Стринки, и двете да се носите у 3 лепе и престанете да не тормозите со вашите клептомански муабети. Крај на приказката. Наред е анкета. Еве, јас сум малку дотеран. Како се вика ова, знаете? Како не? Како? Лептир машна? Лептир машна? Лептир. Пеперутка, лептир. Лептир српски пеперутка, знаеш. Како на фрчковски тие. Значи, асоциација за ваква машна е фрчковска. Фрчковски, да. Добри ли сте? Одлично. Јас сум денеска дотеран. Многу. Како ви се допаѓа? Одлично ми стои пеперуткава. Браво. Вратоврска, леп пеперутка. А се поправивте, Да. тргнавте Во со крајна, лептирот. да. Па добро, стара школа. Знаете како се вика? Пеперушка на македонски? Па, може, пеперутка, врска или Да, пеперушка. пеперушка на македонски. Од кај го знаете баш литературниот назив за ова? Ми е стругата, јас сум преведувач, завршив на филолошки и затоа знам. Токму така. Не е лептир машна, не е пеперутка машна, туку пеперушка. Ако не верувате, еве што пишува во речникот. Пеперушка е вратоврска во форма на пеперуга. Добро, лингвистиката не ни е главната тема, туку историјатот на вратоврските. Пеперушката води потекло од 17-тиот век, а сосема случајно ја смислиле хрватските војници кои работеле како платеници на запад. Имено, им дувало во вратот, па тие си врзувале шалче на најгорното копче од кошулата. На французите им се бендисало тоа и ја искреирале така наречената кравата, што е француски збор кој означува кроат, односно хрват. Во 18-тиот и 19-тиот век, краватите, тоест лептирите или пеперушките, биле обележје на високата класа. Вие носите пеперутка машна? Па не сум носел до сега. Обични машни си носите? Обични машни носам. Сега дојде времето на повише спортско,
ама за посвечени прилики, да сме и машни. Супер, Така. Сам си ги купувате машните или обично на подарок? Абе, ги купувам сам, ама сепак продавачката ќе ја прашам за мислење. Не корист. Не сум јас со тој А обични машни? никакви. Зошто? Па не, јас не се осеќам комотно во Без стега. стега, да. Што мислите за мажите кои што се секогаш добро облечени, со вратоврска, со сако или костум? Ретки се, но што мислите за нив? Да продолжат така, да се држат до тој стил. Дефинитивно мислам дека е најдобриот стил што прилага на секој маж. За тоа толку. Море луѓе, доаѓа нова година. Кај ќе се оди? Па, ние најчесто сме дома. Најчесто јас сакам да идам на огномет, ама више години си прават, мажот има 80, има се... Не му се излегува, ама ке видиме. Па за нова година, пред нова годишна ни прослави правиме ние пензионерите. Ќе отидеме на неколку, у Куманово, па ќе отидеме у Скопје негде, а главната, дочек за главната нова година, дома. За нова година дома, најубаво. Еве го Чарли. Значи, не знаете дали е играчка или е куче. Да, па тој името му е играчка. Пудла тој е. Него му е името. Весело куте. Весело, да. Каде за нова година? Дома. Што така? Па најдобро е дома. Најдобро. Јас во Париз ќе одам, најдобро било дома. Мене ми е најдобро дома, да. На Елисејските полиња, па ќе ја видам Ефеловата кула. Да, да си поминете и во Лувр може да идете. А сте биле во Не Париз? сум бил, не. Ај со мене. Не, благодарам. Дома. Што така? Па, нема Париз. Која ви била најубава нова година до сега? Памтите ли некаде сте биле, не знам, надвор од Скопје, она сте прошетале некаде? Барселона. Кога беше тоа? Па пред 11 години. За нова година во Барселона. Ама черка ми живее таму и така најубаво ми било таму. Фрлате ли петарди за нова година? Никош. Сепак од домашна атмосфера. А каде би сакале? Негде на некоја тропска плажа со така топла клима. Коктелчиња. Дефинитивно. Дедо Мраз од песок. Да. Колку убаво. И вие се сончете, црнеете и кога ќе се вратите во Скопје сите љубоморни на вас. Па, зошто да не? Последната тема за вечерва е што и кој ве нервира? Што ме нервира, не смеам да кажам, да не ви ја скратат емисијата. Нема проблем, сега е демократија, што и да кажете слободно. Па не верувам да е демократија, еве у Србија. Во Македонија е демократија, нема проблем. Па, искрено, ме нервира господин Мицковски, затоа... Сега во срце ме погодивте. Жал ми е. Па, сакавте да кажем. А Филипче не ве нервира? Па и он ме нервира. Ја уште се бајле кој ќе искачам од дома, ќе си помислам и ќе си дадам ко завет дека нема сила што може денеска ми изнервира. И значи може се да се очекува, меѓутоа ја не паѓам на провокации и не се нервирам. Што ме нервира? Треба да свртам на политика, ако кажу. Не мора. Може имате некој комшија што ве нервира. А, има. Не му правите муабет више на комшијата пошто ве нервира. Само службено. Што ве нервира? Кој ве нервира? Па гледам да не се нервирам. А има ли некој што ве нервира? Не. Никој. Мајстори. Дефинитивно мајстори, со нив имам во последно време многу работа, така да, мајстори. Подлажнуваат помалку. И тоа и не се секогаш ажурни и така. Откажуваат во последен момент, да. Правите нешто? Моментално се вселуваме. Имате нов стан. Честитки, баш убаво. Ви благодарам. Прекрасно. Каде е станот? Тука, во зградава. Може да ја видиме зградата? Да. Еве го тука, на кој спрат? На пети. Одлично. Колку собен? Двособен. Значи има некаде 60 на квадрат. Како за двајца доволно. Супер. За старт одлично. Сега проблем со мајсторите. И тоа ќе помине. Има ли нешто што ве нервира во животот? Све.
Моментално све ме нервира. Политика, 99% народот политика води. Понапред имаше дружење и песма ки се запее нешто. Све. Сега политика еден на една страна, друг на друга страна. И меѓународна се бистри, и наша политика. Како се смирувате? Се смирам, ти викам, со спорт, музика ме ќе пуштаме, ракијиче некој ќе си дам. Една, две ракији, све ти исто после. Нема поубав диазепам од раке. Нема. Фала на муабетите и само лабаво. Од лабаво по убаво нема. Извини, една минута само нешто да ти кажам. Пред 10 години, кога бев во процес на полагање за возачка дозвола, имавме часови по теоретска настава. На еден од тие часови ги изучувавме сообраќајните знаци. И кога стигнавме до знакот стоп, еден од групата извика: "Еј, дома имам ваков." И не е само он. Не е само он, многу луѓе дома имаат сообраќајни знаци. Некои ги користат за украс, други па им нашле намена па ги користат за печење пиперки, трети па само ги крадат за да можат да ги препродадат на канта пазар. И се ова што го кажав, мислам дека треба да го сватиме како некој знак. Ај друг пат ќе правиме муабет. На 17 декември го славиме споменот за светата великомаченичка Варвара. Нејзиниот татко бил богат човек во градот Илиопол и тој ја затворил Варвара во висока кула, ја обкружил со секакви удобности и дал слугинки да ја служат, поставил идоли за поклонување, изградил бања со 2 прозорци. Гледајќи ги низ прозорците земјата и звезденото небо, Варвара, преку божествената благодат, тајно, но со сето срце, го познала единствениот вистински Бог и Создател. Еднаш, кога нејзиниот татко отпатувал од градот, таа излегла од кулата и се сретнала со некои христијанки кои што ја кажале вистината на Христовата вера. Срцето на Варвара пламнало со љубов кон Господ Христос. Кога дознал татко и Диоскор, најпрво сурово ја тепал, а потоа ја предал на мачење на началникот Мартијан. Варвара била во рани и крв, но тоа како да не било доволно, па и ги пресекле градите. На крај, татко и ја заклал. Истиот ден удрил гром во куќата на Диоскор и ги убил него и мачителот Мартијан. Света Варвара пострадала во 306 година, но споменот за неа и нејзината бескрајна христољубивост ќе остане до крајот на светот и векот. На 19 декември го славиме споменот за Свети Николај Чудотворец, архиепископ Мирликиски. Бил син единец на богатите и угледни родители Теофан и Нона, жители на градот Патара во Ликија. Бидејќи бил даруван од Бога, тие му го посветиле на Бога. Знаењето за духовниот живот Светиот Николај го стекнал преку својот чичко, кој бил градски епископ, пошто се замонашил во манастир. По смртта на родителите, Николај го раздал наследениот имот на сиромасите и ништо не задржал за себе. Како свештеник во Патара, многу се прочул со делата на својата милостиња, иако се што правел тајно, за да го исполни зборот Господов. Да не знае твојата лева, што прави твојата десна рака. По извесно време, според чудесната Божја промисла, бил избран за епископ на градот Мир во Ликија. Милостив, мудар, неустрашлив, безкомпромисен кога станувало збор за Христовото учење, Светиот Николај му бил вистински пастир на своето стадо. За време на гонењата на христијаните под Диоклецијан и Максимијан го затвориле, но тој и во затворот ги поучувал луѓето на законот Божие. Како стражар на божествената вистина, овој чудесен светител бил и одважен заштитник на правдата,
па на 2 пати спасил по 3 мажи од незаслужена смртна казна. Запишено е дека од неговото лице блескала светлина, а кога одел меѓу народот, изгледал како ангел Божие. Уште за време на животот, луѓето го сметале за светител и го повикувале на помош во маки и неволи, па има многу прераскажани случаи на негова помош кон страдните. На сите им носел утеха, мир и добра волја. Спасувал од смрт, дарувал живот и сето тоа во слава на Бога Исуса Христа. Се упокоил на 19 декември 343 година. За многу години. Јовица Блажевски боледува од карцином на црниот дроб, со метастази на панкреасот и белите дробови. Сите опции за лекување во Македонија се исцрпени, но постои шанса во Турција, каде веќе се направени испитувањата и има план за лекување. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 143 484 за корисниците на А1 и 143 138 за претплатниците на Телеком. Ви благодариме на човечност. Во битката помеѓу срцето и мозокот, секогаш слушај го стомакот. Пријатно. Пријатно.